Градоначалникот Сашо Николов најави забрзување на постапката за издавање одобренија за градба во Штип. Да сите оние граѓани кои што планираат да градат на своје земјиште, да си поднесат соодветна документација, истата ќе биде изработена во најкраток и најбрз временски рок со цел за да можат побрзо да започнат да ги реализираат своите градби.